Владата на последната седница ја разгледа и ја усвои информацијата за реализација на проектот за користење услуга за одмор и рекреација на деца од семејства со социјален ризик и деца корисници на посебен додаток за лето 2019 година. Министерството за труд и социјална политика е задолжено во рок од 5 дена да поднесе програма за 7-дневен одмор за децата опфатени со овој проект, како и да објави повик на Националната радио-телевизија, во сите редакции, веб страници на Министерството за труд и социјална политика, но и во центрите за социјална работа во јуни 2019 година за учество на заинтересираните деца во оваа програма. Услугата ќе може да ја користат деца од семејства со социјален ризик, деца од семејства приматели на социјална парична помош, деца без родители и родителска грижа, како и деца со пречки во развојот од петто до деветто оделение. Овој проект се реализира од летото 2012 година. Досега, оваа бесплатна услуга за летен одмор ја искористиле околу 10.000 дечиња, додека пак бесплатната услуга за зимски одмор ја искористиле околу 6.000 дечиња. Со проектот и годинава им помагаме на семејствата кои се во социјален ризик, материјално необезбедени семејства кои можеби и немаат доволно приходи да ги испратат своите деца на летен одмор. Тоа да го направат, велат од ресорното министерство. Првата тура на деца кои што ќе заминат на летен одмор започнуваат во јули, а последните во август.